Од први овој месец, Штипската клиничка болница петкратно ќе ги намали трошоците за електрична енергија, најави денеска директорот Ален Ѓоргиев. Обезбеден е нов добавувач на струја, откако во јануари годинава прегашниот го раскинал договорот. Тоа значи дека сметките за првите месеци од оваа година тежат 4 милиони денари, а до декември лани само 700 илјади. И од 1 април го завршивме тендерот, веќе сме кај нов добавувач кој што е избран на тендер и се надевам дека веќе априлската сметка ќе биде во понормални граници, така да сметам дека ќе добиеме само две толкави високи сметки и ќе успееме на некој начин да се справиме со проблемите кои што ги прават високите сметки за струја и по останатите институции. Сметам дека има веќе сигнали и разговори со Министерството за здравство, дека ќе се најдат начини да ни се помогне во оваа ситуација, така да сметам овие една-две сметки кои што беа енормно високи, дека ќе успееме да ги надокнадиме на друг начин. Со домаќинско работење, деновиве болницата го збогати возниот парк со уште едно ново болничко возило, марка Peugeot Partner, вредно 2 милиони денари. Возилото е со најсовремена медицинска опрема за давање на здравствени услуги на пациентите. Задоволството е уште поголемо, бидејќи ова е прво возило после неколку децении кое што Клиничка болница Штип го набавува со сопствени средства. Со ова возило и останатите четири кои што ги имаме набавено во претходните 4 години, кои што се по пат на донација добиени, сериозно ги зголемивме перформансите на возниот парк на нашата болница, кој што е многу важен и во нормални околности, а во текот на овие 2 години со пандемијата со COVID-19, уште повеќе доби на значење поради зголемената мобилност и на пациентите кои што ги имавме во тој период. Покрај петте нови возила во функција од возниот болнички парк се уште две, но со поодминати години на старост.